Додека во Министерството на правда се комплетира документацијата со барањето за испорачување на Груевски, а унгарските власти го разгледуваат неговото барање за политички азил, дел од јавноста ја доведе под знак прашање можноста за екстрадиција на Груевски да пропадне, бидејќи двете земји немаат потпишано билатерален договор за екстрадиција. Нема потреба да се прави паника околу екстрадицијата на Груевски. Точно е дека со Република Унгарија немаме потпишано договор за екстрадиција, но треба да се има в предвид дека двете земји се потписнички на Европската конвенција за екстрадиција, но и други меѓународни конвенции. Република Македонија, освен Европската конвенција за екстрадиција, на располагање го има и закон за меѓународна правна соработка во сферата на кривичната материја, но и договорот потпишан помеѓу поранешна Југославија и Унгарија за взаемна правна помош, потпишан пред 50 години. И дека јавноста во Македонија се занима со прашањето за екстрадиција и азил, останува енигмата рутата на Груевски, односно како и со чија помош тој напушти државата, но и каде се крие во моментов. Официјалната верзија на настаните дека тој на нелегален начин влегол во Албанија, а потоа преку Црна Гора и Србија стаса до Унгарија. За сега единствен доказ дека Груевски е во Будимпешта е спорот на контроверзниот премиер Виктор Орбан. Од друга страна, неофицијалната верзија на станите е дека Груевски влегол во Албанија кај местоста Три чешми во близината на Дебар. Во земјата престојал 5 дена, заселен во едно село, а оттаму заминал кон непозната дестинација, најверојатно кон Турција. И албанските медиуми денеска потврдија весто што ја објави 24 ТВ дека тој е минал границата во близина на Дебар на нелегален начин. Во веста на медиумите се додава и дека бегството се замешани тајни полициски служби.